Долг брифинг имаше лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Венко Филипче на темата лидерска средба, на која повика претседателот на ВМРО-ДПМНЕ и премиер Христијан Мицкоски за 14 јануари. Според Филипче, на средбата меѓу другото треба да се разговара и за укинување на техничката влада пред избори, што за него е неприфатливо. Затоа што таа е последната линија на одбрана од целосно заробување и злоупотреба на најважното, а тоа е слободната волја на граѓаните за време на изборниот процес. Јасно е дека Мицкоски е во тесно, му се брза, се бара алиби за распишување избори, не му треба дијалог, туку покритие. И тоа што се случува денес не е спонтано, туку е сценарио кое што е смислено уште лани. Јас и СДСМ го разобличивме целосно и го презентиравме изминатите недели во јавноста. Тогаш јасно кажавме за што станува збор, прво избори, а после тоа мигранти за пари. Изборното сценарио, според Филипче, е напишано уште лани. Мицкоски и тендер коалицијата ВМРО знам, нека си ги распишат сами изборите, очигледно дека се веќе испланирани. Ние нема да бидеме покритие за ова сценарио и нема да учествуваме во легитимирање на овој политички маневар кој што значи само избегнување на одговорност. Сето тоа што го говоревме изминатиот месец, сето тоа се случува сега пред очите на граѓаните. Се потврдува и поврзаноста со Србија, на која исто така предупредивме, како е можно во само рок од еден час, од кога српскиот претседател најави таму избори, тоа да се случи и кај нас. И тоа не е коинциденција, туку координација. Сега веќе на сите им е јасно и нема потреба од дополнителни објаснувања. Очигледно е дека акциите на Соединетите Американски Држави овој процес го забрзуваат. Законот за Западен Балкан, кој што нашиот стратешки партнер го донесе, каде фокус е борба против криминал и корупција, очигледно ги забрзува работите. На крајот од брифингот, Филипче резимираше. Кој оди на состанокот, кој што го иницира премиерот Мицкоски, е поддржувач на изолацијата на земјата и дава легитимитет на сите антидржавни политики. И што е најлошо, дава легитимитет на криминалот и на корупцијата.